Почитувани, Либерално-демократската партија повторно алармира и искажува загриженост за институционалната неодговорност и непреземање мерки за превенција на фемицидот и семејното насилство. Немаме повеќе време за префрлување одговорност, ниту за административни изговори. Секое непостапување има последици и секое доцнење може да значи живот. Последниот случај со смртта на мајката и ќерката во Тефталиџе, како и други претходни, ја потресоа јавноста. Прашуваме, уште колку жртви треба да изброиме за институциите да се одважат да постапуваат по пријава? Уште колку смртни случаи треба да се случат за пратениците во собрание да сватат дека нашиот предлог закон за електронската нараквица за следење на насилниците не е повеќе опција, туку е обврска? Како држава која има ратификувано Истанбулската конвенција, Македонија има јасна задача: превенција, заштита, санкција. Не само декларативно, туку и реално. Нулта толеранција значи нула оправдувања. Јавноста е гневна и со право. Бараме темелна истрага, бараме целосно расчистување, бараме одговорност со име и презиме. Уште колку жени треба да умрат за институциите да се разбудат и да постапуваат? Животот на жените не е само статистика. Безбедноста не е привилегија.